подпредседателе, министре, колеги. Јас мојото излагање вака ќе го почнам со еден дел, првиот дел ми е за непродуктивни трошоци, вака граѓаните да добијат еден вид на една груба слика дека непродуктивните трошоци продолжуваат у буџетот и дека апсолутно развојната компонента, ако воопшто има, е минимизирана. Значи вака, почнуваме. За НАТО интеграции сега имаме 2,7 милиони денари, што е за 50% зголемување. Додека за животна средина, например, имаме 4% намелување. Значи понатаму. Агенцијата за поддршка на земјоделие и рурален развој имаме чак 30% намалување од средствата кои што тие ќе ги користат, а конкретно само за рурален развој имаме 0 денари. Е сега, конкретно, например, за рамковниот договор, за така пишува таа, мислам, као една своевидна прослава, имаме обезбедено чак 30 милиони денари, тоа се тотално фрлени пари, непродуктивни трошоци. И сега се прашувам, шо ќе славиме ние, војната ли ќе ја славиме? И не знам која рамка, ние таа рамка веќе 15 пати ја пробивме. Најверојатно оваа рамка што е последната. Инспекторатот за употреба на јазиците има за 50% зголемување на средствата, значи достигнува до неверојатна бројка од 16 милиони денари. И еве го, нели, фамозното Министерство за политички систем и односи меѓу заедниците. Лани за тоа министерство имавме 8 милиони евра тотално непродуктивен трошок, и ако луѓето што пратат излегува и на Facebook онака некои проценки дека само некои 4-5% од административците таму воопшто идат на работа, значи тоа министерство сега ќе добие плюс 1.300.000 евра. Плюс 1.300.000 евра, а за рурален развој имаме на пример 0 денари. За рурален развој, како што реков, 0 денари. Заштита на Преспанско езеро 0 денари. Заштита од аерозагадување 0 денари. Заштита на води 0 денари. Од друга страна, дирекцијата, значи тука како пишува, дирекцијата за техничко индустријски развојни зони, Министерство за труд и социјала, Министерство за информатичко општество имаат зголемување од 50 до неверојатни 241% за непродуктивни трошоци за мебел и за возило. За мебел и за возило. Е се, пошо нели, не можеме старите возила се возиме, и очигледно старите овака дескови не чинат. Значи, здравството. Во здравството имаме ставка дека сега за COVID-19 ќе имаме 30% помалку пари. Ја не знам кој размислува тука дека, не знам, дека кризата со COVID ќе заврши наредната година брзо. Значи, ние по сите параметри ќе бидеме меѓу последните држави во Европа кои што ќе ги добиеме вакцините. Така да, најверојатно, по сите проценки, целата наредна година ние ќе се мачиме со кризата која што се мачиме сега. Така да, 30% намалување на средствата е апсолутно недозволиво. Понатаму, исто како и во ребалансот на буџетот, имаме 63% намалување на средствата за изградбата на клиничките центри во Скопје и Штип. Потоа, за амбулантни возила повторно во руралните подрачја, 50% намалување. Намалување имаме и за реконструкција на објектите во јавното здравство и за медицинска опрема. Значи, како ние мислиме во ситуација на ковид-криза, кога, нели, нашите колеги од парламентарното мнозинство нон-стоп тоа го истакнуваат, како ние мислиме да се бориме со кризата ако имаме вакви резови во здравството? Е, сега, ова е првиот дел со непродуктивните трошоци. Се имаш тука две интересни ставки. За разни трансфери кај владата на Република Македонија имаме 5.5 милиони денари, или тоа е 96% повеќе од претходната година. Значи, за скоро 100% имаме зголемување за разни трансфери кај владата. Понатаму вика, финансиските средства за привремено вработување, значи не за стално, оваа година имат скокнато за 58.7%, значи скоро 60%. И сега се поставува прашањето, зошто сега имаме потреба од 60% повеќе привремено зголемување на привремените работни места, и од друга страна на владата одеднаш и треба 100% повеќе пари за ставка разни трансфери. Значи, ова, мене, ако ме прашувате, ми личи на подготовка за подкуп. Затоа што наредната година се локалните избори, и од една страна се спрема терен за локалните избори, а од друга страна со вакви ставки едноставно се купува социјалниот мир за да не дојде до социјална експлозија во оваа држава. И сега би сакал да
се задржам на една, на една работа за која што мислам дека е вака малку минимизирана и не доаѓа толку до израз, а тоа е на кој начин енормното задолжување кое што ќе го имаме оваа година коинцидира, тоа е се вклопува со третиот бран на приватизации. Сите, мислам, постарите меѓу нас тука и сите сеќаваме дека во 90-тите години беше извршена таа така наречена, што најголем дел од авторите ја нарекуваат криминална приватизација, каде што беа оставени на 250.000 луѓе на улица. И таа приватизација, наводници, беше извршена од владата, од тогашната влада на СДСМ. Потоа имавме друг бран на приватизација и сега ова би дошло негде како трети бран. Значи, од една страна имаме 50% повеќе кредити имаме земено од лани, значи за 50% од 2020 и цели 27, значи скоро 30% од приходите во буџетот се од кредит. Значи имаме дупка од 30% во буџетот кое што треба да се надокнади со кредит. И се оправдувањето е, тука и министерот баш ме е мило, а оправдувањето е, имаше и министерот изјава и премиерот, дека нели таа дупка меѓу другото ќе се пополнува со планираните приватизации. Сега ќе ги прочитам делот при пријатијата кој што ни ги спомна, значи ќе се приватизираат Македонски пошти, ТЕЦ Неготино, Македонски железници, Еврокомпозит, тоа е единствената фабрика ние што имаме за производство на оружје, значи малте не ќе останеме да бидеме зависни куршуми да мора да увезуваме, ама никој не мисли нели на тоа, пошто сега сме под НАТО, па као нема врска, Колска од Велес и продажба на земиште, тука предпоставам ќе биде продажба и на индустријско земиште за градење на за странските инвеститори, индустријски капацитети на плодно земиште. Значи, кој продава плодно земиште? Значи, имаме држава што им може да рани 20 милиони луѓе колку има плодна почва, а ние во 1.700.000 колку сме тука имаме гладни луѓе. Значи, со ваква мерка и тој малку леп луѓето што го имаат на маса, власта сака да им го земе. Сега внимавајте, од овие сите приватизации, на сите предпријатија кои што јас ги спомнав, треба да инкасира власта од прилика, значи буџетот, 27 милиони евра. Значи 27 милиони евра се смешна сума. Тоа ќе го изгори власта за една недела малтен. И сега тога ќе се постава прашањето. Ако овие средства се толку малку, а буџетската дупка е огромна, онда чуму приватизациите. Значи како човек да не се посомнева дека е истата игра од 90-тите години? Намерно да се продадат предпријатијата за багатела, за скоро ништо, дали на собственици од тука, од Македонија или од странство, небитно, за ништо кое што после, како се вика, се... Значи, добива државен имот скоро за без пари. 27 милиони евра. Тоа е апсолутно ништо. Овде сакам да истакнам дека ние, како единствена работничка партија која што во партискиот устав тоа го има ставено, ќе тераме активна кампања, целата партиска инфраструктура ќе тера активна кампања кога власта ќе почне оваа приватизација, значи остро против оваа приватизација. Значи, ние не смееме во оваа држава да останеме без последната база, без последната државна база што имаме на која што може да се деси, да се случи, значи, некој економски развој. Целата политика со странските инвестиции од 91 до сега е апсолутно банкротирана, без разлика што нели извиканите експерти тука во собранието и најголем дел од пратениците то се залага за странски инвестиции. Народот, кој што е надвор од овие собраниски клупи, он добро чувствува и знае како дека таа политика не вреди. Значи, ние мораме да се вратиме на силна државна база, иначе сме готови. И сега, да завршам, значи јас се обидувам да не бидам премногу долг, затоа што граѓаните апсолутно нема потреба да ги замараме до толку. Сега имаме ситуација да направиме една паралела меѓу либералната теорија, каде што она го ги сецка сите сегменти на општеството и ги разгледува посебно. Ние, например, го гледаме општеството во вид на тоталитет. Е сега, во ваква ситуација, кога имаме, вака се решаваат адхок, како да речам, национални прашања, а од друга страна ни се спрема приватизација, се задолжуваме се повеќе и повеќе, значи од една страна го губиме политичкиот суверенитет и на тоа се наврзува губење на економскиот суверенитет, се спрема ситуацијата буквално за една социјална и политичка експлозија. Од колкави размери јас не знам,
Ама ќе видиме, да не ни испадне 2001 малтене као една прошетка у парк на Сончев ден. Не знам што да кажам.